Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатух. Се наоѓаме на штандот на Студентски клуб во третата скопска хала во Саем, каде што е изложена покрај останатите исламски литератури и новитет, книгата „Триумф на вистината“ од еден исламски научник, учењак, доктор Мухамед Ибн Халил Ел Хинди. Накусо да кажам за што се работи за оваа книга. Во оваа книга се опишани, која е во оригиналното издание во четири тома, со наслов „Изхарул Хак“, односно „Триумф на вистината“, се расправа за дијалог помеѓу доктор Фондер, христијански мисионер, на трето место рангиран спрема христијански мисионери, значи како христијански мисионери, назначен од Англија. Значи, се работи за тој дијалог помеѓу тој доктор Фондер и шейх Мухамед Рахметуллах Ибн Халил Ел Хинди, каде што во 1854 година се сретна во Индија за да го водат овој дијалог. Во тој дијалог доктор Фондер јавно признал дека авторите, собирачите на посланијата на Библијата, направиле грешки на 40.000 места. Доколку дојде до ваши раце оваа книга, во неа ќе можете да ги разгледате сите тие несогласувања, односно сите тие грешки кои постојат. Така да за тоа ќе ви требаат било која верзија на Библија, особено Библијата од која јас ги земав текстовите користени во оваа книга, таа е Библијата на доктор Душан Константинов, Хаџи Константинов, печатена 1999 година во издание на печатницата Еуролибер. За друго би ве повикал во наредната промоција која ќе биде направена, во преговори сме за тоа. Од мене толку за оваа прекрасна книга. Јас би сакал да дојдете во штандот на третата скопска хала, да ја разгледате оваа книга, да ја купите. Доколку немате можност да ја купите, ќе ви ја подарам со посета. Значи, еве, се работи за оваа книга, таа е таа книга, „Триумф на вистината“. Се разбира, посета ќе дадам на секој што ќе побара. Која е цената? Цената е 150 денари, меѓутоа на три купени книги од останатите теми на исламската литература, „Триумф на вистината“ ќе добидете гратис. Благодарам.